Добар ден, со почетокот на новата работна недела започнуваме уште еден неделен циклус на Круг на знаење. Квалификациите полека се ближат кон крајот, затоа не губете време. Пријавете се додека се уште можете на телефонскиот број 3094 993 или на мейл адресата tomato@tomato.com.mk. А во ова прво издание на Круг на знаење за оваа работна недела се надпреварува победникот од петочното издание на Круг на знаење. Тоа е Дарко од село Брвеница, Титовско. Денес го гледаме на позиција број 1. Дарко денес има нов противник на позиција број 2. Денес во нашиот квиз го гледаме Зора. А мене денес ме гледате облечена во модел од бутиците Прчла. Моите соработници кои што би сакала да ги поздравам, а секако да ја поздравам и многу бројната верна публика на Круг на знаење, која што верувам дека ќе ужива, ќе се забавува и ќе поднаучи дополнително нешто ново и со денешниот Круг на знаење кој што го започнуваме веднаш. Се надевам дека нашата прва играта замка, нема воопшто да им биде тешка на Дарко и на Зоран, а веројатноста да го дадат точниот одговор, дури и доколку не се сосема сигурни во него, е 50/50. Треба да го притиснат зелениот тастер за да, односно црвениот тастер за одговор не. Ако и двајцата одговора точно добиваат по 1 поен, ако само едниот одговори точно добиваат 2 поени. Им посакувам среќа на Дарко и на Зоран, да видиме како ќе одиграат во првата игра. Го гледаме првото прашање. Американскиот луксузен автомобил Rolls-Royce за прв пат е произведен во 1904 година во Детройт. Да или не? Точниот одговор е не и првите 2 поени одат кај Зоран. Автомобилот Rolls-Royce е британски автомобил што за прв пат го произвел Фредерик Хенри Ројс во Манчестер во 1904 година. Истата година го запознал Чарлс Стюарт Ролс и заедно склучиле договор со кој Ролс станал ексклузивен дистрибутер на автомобилите на Ројс. Во една од клаузулите на договорот е дефинирано и новото име на автомобилот според двајцата собственици Rolls-Royce. Прашање број 2. Кардиналот Корбизие, министерот за надворешни работи на кралот Луи 13 ја основал Француската академија. Да или не? Не е точниот одговор на ова прашање. Најмокниот кардинал во историјата на француската монархија, која основал Француската академија во 1635 година, се викал Ришелје. Корбизие е името на еден од најпознатите архитекти во историјата, кој имал пресудно влијание врз развојот на модерната архитектура на 20 век, користејќи ги новите градежни методи и новите материјали, како армиран бетон, стакло и железо. Прашање број 3. Италијанскиот морепловец Джовани Кабото ја открил Северна Америка, со што таа и припаднала на Британија. Да или не? Да е точниот одговор. Джовани Кабото, роден 1450 година во Дженова, бил морепловец кој на 45 годишна возраст ја напуштил Италија и се преселил во Англија. Тука го сменил името во Џон Кабот, а по налог на кралот Хенри VII со бродот Метио испловил преку Атлантикот во обид да го пронајде северниот пат до Азија. По 50 дена пловење стигнал до брегот на Њуфаундленд, со што според тогашните поморски правила оваа територија и припаднала на Британската империја. Продолжуваме со прашањето број 4. Осите и пчелите можат да го искористат своето усило за боцкање само еднаш во својот живот. Да или не? Не е точниот одговор на ова прашање. Осите, пчелите и некои видови стршлени се наоружани со осило што го користат кога се вознемирени или нападнати. Осите и некои видови пчели можат да го искористат осилото повеќе пати, бидејќи имаат можност да го извлечат од жртвата без само повредување. За разлика од нив, медоносните пчели имаат куки на нивните осила, што при убод се заглавуваат во кожата на боцнатиот, а во опит да летнат се откачува и дел од нивното тело поради што веднаш умираат. Прашање број 5. Оби-Ван Кеноби е татко на филмскиот јунак Луис Скајвокер од серијалот Војна над звездите. Да или не?
Не е точниот одговор. Оби-Ван Кеноби, ликој во оригиналната трилогија на филмскиот серијал Војна на звездите, го толкуваат британските актери Алек Гинис и Юан Макгрегор, е искусен джедај и ментор на главниот јунак Лук Скајвокер, кој својот ученик го воведува во тајните на джедаите. Негов некогашен најдобар пријател бил джедајот Анакин Скајвокер, таткото на Лук и принцезата Леа, кој своите вештини ги ставил во функција на темната страна на империјата на злото. Да го видиме прашањето број 6. Птеридологија е наука што ги проучува птиците грабливки. Да или не? Не. Науката што ги наблюдува и проучува птиците се нарекува орнитологија, а не постои посебна дисциплина што ги проучува грабливките. Птеридологија е наука што ги проучува папратите, поим што потекнува од зборот птеридофит, што традиционално се користи за да ги опише сите безсемени на васкуларни растенија, притоа опфаќајќи ги папратите и нивните сродници. Прашање број 7. Манометарот е направа за мерење на притисок на течни или гасовити тела во затворен простор. Да или не? Да е точниот одговор. Манометарот е инструмент за мерење на статичкиот притисок на гасови и течности што е повисок од атмосферскиот притисок. Всушност, тој мери само разликата помеѓу атмосферскиот притисок и притисокот што се мери. Притисокот на атмосферскиот воздух се мери со барометар или барограф, а доколку е понизок од атмосферскиот се користи вакуумметар. Прашање број 8. Македонскиот просветител Јоаким Крчовски бил роден во Кичево, а живеел и работел во Кратово. Да или не? Да е точниот одговор. Иако нема точни податоци за неговото раѓање, се претпоставува дека Крчовски е роден во кичевското село Осломеј, а презимето го добил од зборот Крчова што турците го користеле за градот Кичево. Во Кратово учителствувал откако претходно изучил школа во Цариград, тука ги напишал своите дела, а бил познат како проповедник со своите синови Георги и Давид по разни цркви и параклиси од Штип до Кјустендил. 9-то прашање. Генералниот секретар на Обединетите нации и председателот на Светската банка се јужнокореанци. Да или не? Да. Генералниот секретар на Обединетите нации е јужнокореанецот Бан Ки Мун, некогашен министер за надворешни работи и амбасадор на Јужна Кореја. Председателот на Светската банка е лекарот и антрополог Џим Јонг Кинг, некогашен председател на Советот за јавно здравство и социјална медицина на Универзитетот Харвард. Тој роден во главниот град на Јужна Кореја Сеул, но на 5-годишна возраст се преселил со родителите во САД. И еве го и последното прашање. Мустанг е вид автохтон див американски коњ кој потекнува од праисториските коњи од тој континент. Да или не? Не е точниот одговор на прашањето број 10. Мустангот е типичен див северноамерикански коњ кој потекнува од така наречениот ибериски коњ, што во Северна Америка со себе го донале шпанските конквистадори. Зборот Мустанг потекнува од шпанскиот збор местенго, што ги означува луѓето кои во Кастилја одгледувале крупен добиток и коњи. Мустангот е символ за убавина и грациозност, поради што неговиот лик во САД често се користи за висококвалитетни производи и автомобили. Ги поминавме сите 10 прашања од првата игра, играта замка, и ги имаме веќе првите освоени поени во овој круг на знаење. Дарко Подобар во првата игра од својот противник успеа да освои 8 поени, иако е тоа послабо од резултатот што Дарко го постигна вчера во првата игра. Зоран денес во играта замка освои 4 поени. Нивните пријатели и роднини добро ги познаваат, а ги запознаваме ние во тек на круг на знаење. Со надпреварувачот на позиција број 1 Дарко од Врвеница од село Тетовско се дружевме во првиот циклус во круг на знаење, му бевме инспирација и мотив да се пријави и во вториот циклус. Во петокот успеа да го победи својот противник од Велес и денес по втор пат го гледаме на нашето надпреварувачко столче. Дарко, што ви беше во петокот најтешко? Па најнеизвестно беше последната игра. Одлучуваше, значи, пола секунда, иако не беше тоа одлучувачки, победата беше и претходно позната.
Имате ли некакви прогнози и очекувања од денес или ќе се одите степ бај степ, што се вели, па ќе видиме до каде ќе стасаме? Задоволен сум со победата од петокот. Ако излезе и денеска. Секако дека сте задоволен, добро поминавте и јас ќе ви посакам среќа, Дарко, и во овој круг на знаење, во кој што Дарко се надпреварува сега со Зоран. Зоран, добре ни дојдовте во круг на знаење. Добро вечер на сите. Од Битола доаѓам, 52 години, по професија инженер по сточарство, во моментов не вработен, љубител на квизови од која памтам за себе, во овој квиз прв пат учествувам. Зошто ви требаше толку долго, Зоран, да се пријавите? Квизот одамна тече? Да, па нема некоја последна причина, едноставно така се поклопи, кај вас прв пат учествувам. Во секој случај, мило ми е што сте денес тука. Во Битола знам дека е доста гледан квизот и популарен. Треба ли да поздравиме некои пријатели, роднини, навивачи? Поздрав до сите кои што ме познават и кои што се застанати сега пред телевизорот и навиваат за мене. Така, кои се тимите што најмногу мислите дека ги познавате и за кои што би сакале да имаме прашања во следните игри? Можам да кажам за тема која што не би сакал а тоа е спортот, а инаку се друго помалку или повеќе го владеам добро. Зоран, ова е новитет. Заради тоа што најчесто сите го бираат спортот, ова е вистинско изненадување дури и за мене, но се надевам дека ќе имаме теми што ќе одат во прилог на вашиот интерес. Ви посакувам многу среќа и успех во круг на знаење. Продолжуваме сега со втората игра, играта на буква, која прв ја започнува надпреварувачот со помалку поени. Зоран, погодувате збор на буквата Б. Времето започнува да тече сега. Бамја. Бамја. Битер. Битер. Тоа е на свој место, буквата е треба да биде на друга позиција. Бетис. Бетис. Имаме првите три букви, уште две ни недостигаат. Десет секунди до крај. Не успеавте да се сетите, Зоран, штета, истекоа 60 секунди на Зоран. Да видиме дали Дарко може би знае кој е зборот на буквата Б, што го бараме. Бетон. Така е, тоа е зборот што требаше да се погоди. Имаше Дарко доволно време да размисли и да го погоди зборот и да ги освои првите 10 поени во оваа игра. Сега тој има шанса за уште 10 поени ако во рок од 60 секунди за 5 убеди го погоди и вториот збор во играта на буква. Дарко, погодувате збор на буквата Р. Времето започнува да тече сега. Рерна. Рерна. Ребро. Ребро. Не. Ревер. Ревер. Само една буква сега не достига. Ревир. Ревир, така, или подрачје, округ, реон, предал, тоа е зборот што требаше да се погоди во вториот дел. Одлично Дарко одигра во втората игра и освои вкупно 20 поени. Сега има Дарко водство од 28 освоени поени. Зоран има 4 поени. За жал остана без поени во втората игра, но Зоран, тоа да не ве обесхрабрува, во продолжение имате можност да одберете тема, а дури и да имаме тема спорт, имаме уште 5 други теми на располагање. Продолжуваме со слики. И не заборавајте, дури 10 најстрикни Магента 1 корисници
и ќе можат да патуваат на големото финале во Париз. Магента 1 за фудбал број 1. Податоци во Евана Македонија и играјте за вредносни ваучери од 100.000 или 30.000 денари за целосно опремување на домот. А дел од корисниците може да добијат и сет за енергетска ефикасност. Проверете дали сте добитник на evana.mk. Евана, секогаш тука за вас. Не освоја многу поени ниту Дарко, ниту Зоран во првата игра. Во втората игра Дарко успеа да освои дури 20. Поколку поени ќе освојат во третата игра, многу зависи од изборот што Зоран ќе го направи. Да ги видиме 6 теми што се денес на располагање на нашиот дневен ред и да видиме што ќе одбере од нив Зор. Првата тема за денес е виртуози на народна музика, втората тема е псевдоними на писатели, третата тема е филм, четвртата тема е спорт, еврозоран спортот, петата тема општини во Македонија и шестата тема ТВ серија. Филм од понуденото. Рековме спортот го прескокнуваме и одиме на филм. Ги следите ли македонските филмски остварувања, Зоран? Поретко, меѓутоа нешто следам. Дарко, вие? Како стоите со македонскиот филм? Поредко македонските. Ќе видиме прашањата. Ќе видиме прашањата се поврзани со македонски филмски сценарија. Знаете дека во оваа игра за неточен одговор се одземаат поени. Внимавајте на сликите и очекувам дека ќе добијам многу точни одговори. Еве ги прашањата. Кој македонски писател ја доби Пулската златна арена за сценарио на филмот До победата и по неа? Кој, Дарко? Милчо Манчевски. Не, Симон Дракул. Дракул е македонски писател и долгогодишен раководител на драмата во МНТ, најпознат по романите Белата долина и Звездите паѓаат сами. Филмот До победата и по неа, за чие сценарио во 1966 година тој доби Златната Пулска арена, го раскажува стрелањето на 12 млади родолюби на ден пред завршување на бугарската окупација во едно мало градче во Македонија. Прашање број 2. Кој наш писател е автор на сценариото за филмот Македонскиот дел од Пеколот? Кој, Зоран? Петрема Андреевски. Не, Славко Јаневски. Македонскиот дел од Пеколот е адаптација на епскиот воен роман Доследни на заветот од Славко Јаневски. Филмот е снимен по вистински настани од Втората светска војна, кога бугарските окупатори ги засилуваат прогоните и насилствата врз цивилното население и распишуваат потерница по Тодор Ангелов Даскалот. Во главните улоги настапија Дарко Дамевски, Коле Ангеловски, Нада Гешовска, Павле Вујсич, Ацо Јовановски, Петре Прличко, Илија Милчин и Милана Дравич. Прашање број 3. Кој автор на романот Пиреј го напиша сценариото за филмот Најдолгиот пат, што го режираше Бранко Гапо? Би требало сега да е Петрема Андреевски. Одговорот е сега точен, Зоран. Андреевски е поет, писател и драмски автор, најпознат по романот Пиреј. Филмот Најдолгиот пат е базиран врз вистински настани од почетокот на 20 век, објавени во неговиот зборник Темни кажувања, во кој се опишува патешествието и судбината на македонските затвореници и турските војници при нивното долго патување до затворот во Мала Азија. Сега сте, Зоран, на позитивна нула, ајде така да кажам, после двата изгубени поени од претходното прашање. Продолжуваме со прашањето број 4. Кој ги напиша сценаријата за филмовите Црно семе на Кирил Ценевски и Црвениот коњ на Столе Попов? Ташко Ѓорѓиевски.
Така е, Зоран. Академик Георгиевски беше раскажувач, романописец и филмски сценарист, писател во чиј дел преовладуваат трагичните прогонства и преселби на егејските македонци и нивните несреќи и раселувањето по војната. Тој беше автор и на сценаријата за филмовите Преко езерото, Мементо и Жолтиот трендафил. Добитник е на наградите Кочо Рацин, 11 октомври, 13 ноември, Стале Попов и Рациново признание. Пето прашање. Кој го напиша сценариото за филмот Оловна бригада на режисерот Кирил Ценевски? Кирил Ценевски е точниот одговор. Кирил Ценевски со киноаматеризам се занимавал уште од студентските денови, а за својот прв филм Црно семе, што го сними на 28 години, ја доби романот Дружината братско стебло, сценарист на филмот Време води. Раскази и романи за деца, како и 8 романи и 5 книги раскази за возрастни. Според неговото сценарио, режисерот Бранко Гапо во 1980 година го сними филмот Време води, во кој настапија Борис Дворник, Душко Костовски, Мето Јовановски и Перо Арсовски. Продолжуваме со седмото прашање. По чија идеја Јован Бошковски и Љубиша Ѓоргиевски го напишаа сценариото за филмот Републиката во пламен? Ѓорги Абаџиев е одговорот. Абаџиев е припадник на првата генерација повојни македонски писатели, автор на збирката раскази Епопејата на ножот и романите Арамиско гнездо и Пустина. Негов прв исчекор во филмската индустрија беше сценариото за филмот Мистон, пошто следуваше синопсисот за филмот Републиката во пламен, во кој режисерот Љубиша Ѓоргиевски ги опиша настаните во Крушево за време на Илинденското востание. Според која драма на Коле Чашуле, режисерот Бранко Гапо го сними филмот Денови на искушение? Црнила. По забележителниот успех што драмата Црнила го постигна на театарските сцени низ Македонија, режисерот Бранко Гапо ја искористи приказната што го опишува убиството на Ѓорче Петров во Софија за во 1965 година да го сними својот прв филм Денови на искушение. Сценаристичката адаптација на најпознатото дело на Коле Чашуле ја направија Димитар Солев и Гане Тодоровски. Деветото прашање гласи вака. Филмовите Виза на злото, Волчјан ног и Јазол се снимени по сценарио на кој македонски писател? Славко Јаневски. Славко Јаневски е нашиот најплоден писател, но и автор на најголем број приказни искористени во македонската филмска индустрија. Освен сценариото за филмот Македонскиот дел од пеколот, тој е автор на сценаријата на филмовите Волчјан ног и Виза за злото. А Кирил Ценевски го сними филмот Јазол по неговиот роман Две Марии. Еве го и прашањето број 10. Кој автор на драми Чија си и Греф или Шприцар го напиша сценариото за филмот Самоуништување? Да слушнеме, Зоран. Дејан Дуковски. Не, Сашко Насев. Самоуништување е урбана трагикомедија чија тема е распаѓањето на семејството. Тоа е приказна за кумплунг, такси, силеџија и љубовџија, човек без морални предрасуди што ги почитува само своите страсти, а кон сопругата Стојна се однесува како кон собственост. Сценариото е на познатиот драматург Сашко Насев, режијата на Ербин Алтанај, а продуцент и носител на главната улога е Јовица Михајловски.
Многу слабо ја одигравме оваа игра, морам да забележам. Дарко има 2 поени помалку отколку претходно, а Зоран и точни и неточни одговори на крајот сума сумарум нема поени Кекс, во тотален. третата игра. Дарко сега има 26 поени, а Зоран и понатаму ги има 4 освоени поени од првата игра. Продолжуваме со асоциациите, се надевам дека подобро ќе видат асоциациите отколку сценаријата за македонски филмови. Во третата игра што го паметам јас барем досега, но се надевам дека четвртата игра ќе искористат за да усвојат што поголем број поени, затоа што за секој точно погоден поен во оваа игра добиваат 2 поени, за конечно решение на скалата добиваат 6 поени. Играта прв ја започнува Зоран како надпреварувач со помалку поени, да го видиме почетниот поен од првата скала. Чесен е почетниот поим од првата скала. Зоран, вие Човек. Ч. Така е. Еве 2 поени за Зоран. С. Суштество. Не. Дарко С. Слаб. Не. Зоран Сло. Човек слон. Слон. Така е. Сосема спротивно од слаб. М. Мамут. Не. Дарко М е. Мечка. Не. Зоран Мем. Слон. Мем. Слор некој што има добра меморија, па. Паметење. Не. Зоран П е. Меморија. Понатаму. Р. Дарко. Персона. Не. Зоран О, Перна. меморија перница. Така е, перница, сега се многу популарни тие мемори перници. П. Постела. Не. П и. Дарко? Пижама. Не. Зоран Пиша. Не ми текнува ништо друго освен пиштол. Па и не треба да ви текне ништо друго освен пиштол, за некој што не се дели од оружјето, нели велиме е со пиштолот под перница. К. Пиштол. Колт. Не. Дарко Кр. Понатаму. Зоран Кра. Кражба. Не. Дарко Крада. Крадец. Тоа е поиме што требаше да се погоди. Крадец. И еве ги сега зборовите чесен и крадец. Да видиме дали Дарко ќе се сети на конечното решение на скалата број 1. Буква. О. Одговор. Не. Да видиме, Зоран, што мислите вие? Кое би можело да е конечното решение? Чесен крадец. Ако пусти воопшто таков. Обивање. Не.
Понатаму. Понатаму. Двајцата го искористивте правото на понатаму. Дарко, пак сте вие на потек. Опинок. Не. Не е тоа конечното решение. Верувам, знаете дека сега веќе мора или да погодувате или да купите буква, затоа што го потрошивте правото на понатаму. Да. Ајде буква. ОК. Понатаму не би тргнал. Буква. ОКС. Оксер. Не. Забележам како што излегуваат буквите, правите израз дека чесен и кратко. Што може да ги поврзува овие два поими, што може да е заедничко? Оксид. Не. Не. Оксимон. Не. Тешко ни оди скалата. Немате никаква идеја? Ама баш идеја немам никаква. Оксана. Дарко? Буква. Окси? Оксин. Не, веќе 4 букви се отворени, а се уште не можеме да стигнеме до конечното решение. Имаме два сосема противречни поими, чесен и крадец. Оксимор. Не. Оксиморон. Да. Ете, конечно Оксиморон. се сетивме на конечното решение оксиморон, стилска фигура што произлегува како резултат на спојување на два противречни поими, нели се вели светла темнина и така натаму и така натаму. Многу време ви требаше да се сетите за Блокада, не знам. Во секој случај добивате 6 поени за конечно решение на првата скала. Продолжуваме со скалата број 2. Жива е сега појдовниот поим на скалата. Дарко, вие погодувате прв В. Вистина. Точно е. С. Светло.
Не. Зоран, Судбина. Не. Дарко, сура. Сурат. Не, тоа е Сурова. Сурова вистина. така е сурова вистина. Дарко, тетовски еден термин употреби. Сурат, К. Зоран, пак сте вие. К. Понатаму. КО. Понатаму. Кожа. Така е, Зоран, уште 2 поени за вас. Ш. Штавена. Не. ША. Шарена. Така е, шарена кожа. Боенка. Не. Дарко, бора. Бор. Не. Зоран, бора. Да не е боранија. Ама е, токму боранија, шарена боранија, Добро. еве 2 поени за вас и ти остана само уште еден поим од оваа скала. С. Боранија. Слободно кажете што мислите. Ајде, супа. Не, не е супа. Дарко, си. Ситна. Точно, ситна боранија. Мислам, Зоран, кога изустивте се, дека сте тука некаде и дека ќе го погодите последниот поим од скалата. 2 поени ги освои Дарко и Дарко прв има шанса за нови 6, ако ни каже кој е конечното решение на оваа скала. Жива си. Освои 10, а Зоран успеа да освои 18 поени. Дарко е во водство со 36 освоени поени на тоа што го видовме во третата игра, но главното ќе го видиме доправа. Главното ќе го видиме во играта број 5, играта Цајтнот. Цајтно. Дарко има 36 освоени поени. Зоран има 22 поени. Сејајно во првата игра, во неа Дарко во предходната епизода освои многу повеќе поени. Зоран денес работите. Како ќе одиграат сега во петата игра, ќе видиме во секундите што ги имаат во првиот и во вториот дел од играта, со тоа што најпрво ќе течат секундите од тајмерот на Дарко како надпреварувач со повеќе поени, а штом ќе одговори точно, играта ја продолжува Зоран. Оној што прв ги троши своите 40 секунди губи во првиот дел од играта, другиот ги добива преостанатите секунди како предност во вториот дел од играта. Не заборавајте на џокерите што ги имате на располагање. Ви посакувам среќа и добра концентрација. Одиме со првиот круг Цајтнот. Дарко, која актерка го игра ликот на Саманта Џонс во ТВ серијата Сексот и градот? Понатаму. Ким Катрал. Дарко, како се вика светата исламска книга? Куран. Точно. Зоран, која шпанска револуционерка се крие под прекарот Ла Пасионарија? Ибарури. Точно. Дарко, која актерка е овогодинешна добитничка на Оскар за главна улога? Мерил Стрип. Бри Ларсон. Дарко, која година е склучен Сан Стефанскиот мировен договор? 2014. 1878. Дарко, како се нарекуваат навивачите на фудбалскиот клуб Работнички? Романтичари. Точно. Зоран, Суоми е домашен израз за која држава? Финска. Точно. Дарко, колку нумерирани по линии има тркалото за рулет? Джокер. Зоран? 36.
37. Зоран, која северноафриканска метропола е наречена мајка на градовите? Кейптаун, Каиро. Зоран, кој е името на италијанскиот новелист Моравија? Алберто, Точно. Дарко, која наша банкнота на предната страна има икона од Света Богородица? 1000 денари. Точно. Зоран, која година е одржан Берлинскиот конгрес на кој е подпишан Берлинскиот договор? 1878, Точно. Дарко, кој играта е познат како големото јаболко? Нью Йорк. Точно. Зоран, како се нарекува уживањето во сопственото физичко и психичко страдање? мазохизам, Точно. Дарко, во кој филмски серијал Кевин Мекалистер постојано беше сам дома? Home Alone. Точно. Зоран, која густа црна течност се добива при сува дестилација на јаглен? терпентин, Катран. Зоран, која приливска населба се наоѓа на местото на некогашниот сточен пазар? понатаму, Сточен пазар. Зоран, како се вика краткиот и јасен говор со кој се кажува суштината? концизам, Лаконски. Зоран, во која држава се наоѓа покраината Кантабрија? Шпанија, Точно. Дарко, кој турцизам се користи за отворен метален сад за грејење со жар? Понатаму. Мангал. Дарко, за која држава настапува ракометарот Чешка. Филип Иха? Точно. Зоран, како се вика Истекоа секундите, добро одреагира Дарко во последните секунди од првиот дел од играта и во вториот дел од играта влегува со мала временска предност од 1,5 секунда од прилика. Зоран, имате 2 џокери за вториот дел од играта, Дарко, вие еден искористивте, ви останува уште еден. Продолжуваме со вториот круг цајтнот. Зоран, во кој фудбалски клуб ја започна кариерата Дарко Панчев? Вардар, Точно. Дарко, кој славен руски поет бил во брак со познатата балерина Исидора Данкан? Понатаму. Сергеј Есенин. Дарко, која држава е седиште на компанијата Жилет? Финска. САД. Дарко, како името на српскиот нуклеарен физичар Савич? Душан. Павле. Дарко, за која држава настапува фудбалерот Франција. Карим Бензема? Точно. Зоран, која наука ги проучува гласовите? фонетика, Точно. Дарко, кој левор гитарист се смета за најдобар на сите времиња? Карлос Сантана. Джими Хендрикс. Дарко, Салвадор Аленде беше председател на која држава? Шпанија. Чиле. Дарко, кој е презимето на најпознатиот писател на басни Жан? Джокер. Ла Фонтен, Точно. Дарко, низ која нота поминува долната линија на петолинијето? Понатаму. Ми. Дарко, кој марокански атлетичар е светски рекордер 1500 и 2000 метри? Вилсон Кипкетер. Хија Камил Геруш. Дарко, кој прилепски манастир се наоѓа под врвот Златоврв? Понатаму. Трескавец. Дарко, кој гитарист е толкова улогата на Тик Сперов во филмовите за пиратите од Карибите? Кит Ричард е одговорот на ова прашање. Истекоа секундите на Дарко и подобар во последната игра е Зоран. Успеа да освои 21 поен и со тоа успеа да биде победник во овој круг на знаење со 43 освоени поени. Зоран, ви честитам. Скромен старт со само 4 поени, кој што ете заврши со победа во овој круг на знаење, доказ дека никогаш не се знае ништо и не можеме да ги предвидиме работите од почеток. Дарко, после една победа, еве го и поразот. Имавте противник кој што се покажа подобар, но се надевам дека ова е уште едно убаво искуство за вас и дека можеби ќе се дружиме и во третиот циклус, кој што ќе го квиз. така. Че ме има и од следниот циклус. Така, сакам да кажам, третиот циклус може сите вие што ги сакате квизовите и нашите гледачи да го очекувате веднаш откако ќе заврши четвртфиналето, полуфиналето и финалето од овој втор циклус, затоа што ќе можете да не гледате во текот на целото лето без паузи. Јас тука ќе им се заблагодарам на нашите денешни надпреварувачи, секако со Зоран повторно ќе се дружиме и утре во следниот круг на знаење. Доколку сакате и вие да бидете дел од учесниците, пријавете се на телефонскиот број 3094993 на нашата мейл адреса tomato@tomato.com.mk, затоа што не ви остана многу време и затоа што полека се ближи вториот циклус кон крајот. Уживајте во остатокот од денот, се гледаме повторно утре. Најпрво честитки за мојот противник. Ја направивме, мислам, емисијата онака да биде до крај интересна. Како и многу пати, последната игра повторно одлучи. Му честитам на Зоран за победата, покажа подобро знаење во последната игра и повеќе концентрација. Некоја блокада во почетокот и средината на квизот, меѓутоа, ете тоа е тоа. Задоволен сум од покажаното.
Залудени ме секој обид. Од вистината не може